Се поскапо седнувањето во ресторани и кафеани. Ако порано почесто се седнуваше на ручек, со последните поскапувања тоа станува луксуз. Цените на угостителските услуги во октомври во однос на истиот месец од претходната година се зголемени за 3,9 од сто, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Добрите познавачи од областа на туризмот сметаат дека не смее драстично да се зголемуваат цените, бидејќи тоа се одразува негативно врз бројот на посетители. На почетокот, ете, направивме една опсежна анализа во делот на booking.com, во делот на оние резервациски системи, каде што во јуни месец, односно веднаш по мај месец, веднаш по велигденските празници, беше евидентно дека цените беа многу високи, па наеднаш дојде до она дампинг цени, се намалија цените, но резултатите и ефектите беа малку задоцнети, значи требаше околу месец дена да поминат, за да може тоа да резултира со ефектуирање на тие одлуки кои што се донесоа. Лекцијата се научи, значи не смееме никогаш драстично да ги зголемуваме цените, тоа веднаш се одразува негативно и трендот на вистина се намалува во делот на туристичките посети и ноќевања. Позитивно е тоа што, за разлика од минатото, сега имаме продолжување на сезоната во главниот туристички центар, но неопходно е формирање на локални, регионални и национална туристичка организација. Не смее да има вакви драстични флуктуации, односно вакви контрасти. Се што се прави треба да се прави постепено и пред се тука можам да кажам дека се уште не постои едно тело на локално, регионално и национално ниво кое што би можело, односно повеќе тела кои што би можеле да бидат како еден чадор во делот на туристичките текови. Инаку кумулативно, во периодот јануари-октомври 2025, според Државниот завод за статистика, цените се повисоки за 5,1 од сто во споредба со истиот период од 2024 година. Нина Аритоновска, Сител телевизија.